драги гости. Чест ми е да ве поздравам од името на двете друштва, од Дружението на класични филолози Антика и од друштвото на и од Филозофското друштво на Македонија. Поводот овој пат е нашиот втор зборник на текстови, тоа е Хронос и Кайрос, античките концепти за времето, кој што е всушност зборник на текстови од научниот симпозиум, кој беше одржан 2015 година, отприлика пред 3 години на Филозофскиот факултет. И ова е нашиот втор зборник на текстови. Првиот зборник го издадовме, беше издаден минатата година, тоа е зборникот Калокагатхија, издаден од Филозофскиот факултет. И сакам да ви најавам дека имаме навистина мал број на примероци, така што ќе биде пуштен да може да се симне бесплатно на страната на ЗКФМ Антика или ќе ви дадеме линкови на нашите Facebook страни. Сега чест ми е да ја најавам доцент доктор Јасмина Поповска да ни го промовира зборникот. Повелете. Благодарам, Данила. Почитуваме на академик Витомир Митевски, професор доктор Витомир Митевски, почитувани професори, почитувани автори, влюбеници, пријатели на мудроста и на филозофијата, драги гости. Чест ми е што ја добив задачата да го промовирам вториот зборник кој Филозофското друштво на Македонија и Сдруженијето на класични филолози Антика здружено го издаваат. Првото излезе во 2016 година и представуваше зборник на текстови од симпозиумот наслован како Античкиот идеал на Калокагатхија. А овој зборник е резултат повторно на една филолошка филозофска гозба, овој пат одржана во февруари 2015 година. Задачата да го уредат им припадна на Ана Димишковска и Даниела Тошева, кои успеа дел од текстовите представени на конференцијата да ја сублимираат дискусијата за античките концепти на времето. Пред да преминам на анализа на текстовите, која што е нели задача на секој промотор, би сакала да позборувам малку за времето во еден не толку онтолошки, митолошки или трансцендентен контекст, туку повеќе со една приземна, земска, ако сакате помалку и тривијална нота, за времето и пријателите. Може да се зборува за времето и пријателите од две перспективи. Времето потребно за стекнување пријател, зашто и Аристотел и Сенека велат предупредуваат дека трае долго, и времето поминато со пријателите. Веќе споменатите филозофи, Аристотел и Сенека, сметаат дека токму ваквото поминато време ја подготвува душата да ги оствари на високите животни цели. Кај едниот живот во блаженство, кај другиот живот во безстрастие. Споменувајќи оваа паралела, не мислам на никакви автопати, да секако мислам на денешното поврзување на категориите на времето и пријателите, меѓутоа овде повеќе сакам да ја истакнам пријателско-временската димензија на заедничката работа на двете здруженија. Соработка каква што ретко за жал, можеме да ја видиме во македонскиот академски простор. На ова пријателство не му требаше многу време, а сепак одлично функционира, барем според моето вреднување. И како што секоја време поминато со пријателите е каирично време, вистинско, соодветно време, такво и ова. Такви се и резултатите од таквата помината дружба. Публикации кои третираат теми како минатиот, овој, а се надевам и идниот зборник, од конференцијата со тема Логос и Тропос се ретки, а некои од темите не се ни воопшто обработувани. И без резерва на вистина ќе заклучам дека пред нас имаме исклучително ретка публикација, која на овој начин специфично и оригинално го проблематизира времето из една античка перспектива. Во зборникот се поместени 14 текста. Според питагорејците број кој е знак за зрелост. Според нив 7 е бројот на Кайрос. Зашто растат на природните процеси се остварува и закружува во бројот 7. Ембриолошката зрелост на фетусот спреман да излезе во светот се постигнува во 7 месец. Биолошкиот живот е поделен на период од 7 години,
А на два пъти по 7, 14, се постигнува сексуалната зрелост. Пак ако по некој образец, како именатиот зборник, на кој на 14 начини се зборуваше за доброто и убавото, и во овој зборник од 14 различни перспективи се разработува концептот за хронос и кайрос. Сите кои зборуваа на конференцијата и пишуваа за зборникот, имаа тешка задача. Да зборуваат за еден необичен феномен, кој не се гледа, се чувствува, се мери и има неверојатни моќи. Народот кажал дека времето може да лета, да лечи рани, да не чека, да гази, да е најдобриот учител, да го украси или да го покоси човекот, ако се изгуби да не се врати и така натаму. Од сите онтолошки категории за кои имаме изворна љубопитно за нивната природа, оваа за времето задере во многу антрополошки дилеми. Како во незапирливото, неменливо, строго трајање да се вообличи човековата нетрајачка природа? Како да се препознае вистинското време за човековата реализација? И пред да навлезам во некој свој размислување за времето и секако пред времето да не прегази, ќе ги представам 14 рефлексии за времето представени во овој зборник. Во првиот текст, Витомир Митевски го испитува пред филозофското потекло на поимот Кайрос. Тој кажува дека многу поими кои влегле во филозофска употреба, често својата предфилозофска употреба е имале во метологијата, епската поезија или пак во секојдневниот живот. Поради тоа што филозофијата кај старите грци била домороден производ и немала јазична филозофска традиција врз која се надоврзала, филозофскиот јазик се обликувал така што на зборовите од метологијата или од секојдневието им се давало метафорично значење за да означи нешто абстрактно. Покрај дике, метрон и хармонија, тука припаѓа и Кайрос, кој своето потекло го носи од епската поезија на Хесиод, особено во неговото дело Дела и дни, каде временската димензија на Кайрос има повеќекратна и многустрана обработка. Митевски дава обшта дефиниција за Кайрос, цитирам. Кайрос во Дела и дни се дефинира како човечко време, кое во основа би можело да се постави наспроти поимот на космичкото време, како доминантна античка идеја за безличните космички циклуси низ кои минува светот во целина. Затворам цитата. Митевски ги следи употребите на Кайрос во стиховите кај Хесиот и премините од приземните кон поабстрактните значења на неговото временско проширување, од мигновен до вечен контекст. На почетокот тој го потенцира мигновниот аспект на Кайрос употребен со религиско значење, например, кој е најдобар момент за молитва. Понатаму значење на Кайрос каде што се мешаат на религијата и суеверијето, например, кои денови носат добар или лош час, дека шестиот месец, ден во месецот е шкодлив за билките, например. Понатаму Кайрос во мудраста излезена од животното искуство, например, маќа еднаш е денот, а друг пат е мајка. Професорот Митевски понатаму ја означува употребата на Кайрос како поширок временски интервал, доба, период или сезона, за некоја постапка на човекот поврзана со идејата за поредок на светот, редот во полиделските работи, например, за накрај да го прочита најголемото временско проширување на Кайрос во областа на митолошките циклуси, златното доба, каде е временски недефиниран во областа на безвременото митско време, во вечноста како негација на временитоста. Темата за светото време како Кайрос преку теоријата на Мирча Илијаде за светоста на митот ја обработува Марија Тодоровска во следниот текст. Античката дихотомија, хронос и Кайрос, Тодоровска во контекст на теориите на религијата ја приближува до дихотомијата на свето и профано време. Повекувајќи се на ставовите на Тилих, според кој Кайрос е моментот во времето, каде вечното се прикршува во времето, момент на исполнето време, во кое се остварува минатото, се исполнува судбината, се зграбчува духот на времето, и тоа во една исхотолошка смисла, Тодоровска ги поврзува со она време, илу темпус, на Илијаде. Според него, тоа е време пред времето, односно време од самиот почеток, прва хиерофанија, космогониско или топогониско време на светост и онтолошка преобилност.
Учествувањето во религискиот обред е влегување во ова онтолошко, парменидовско време, со тоа што секогаш одново символички се одигрува еден значаен настан во религиската историја. Тоа е кружно, реверзибилно време, како еден вид на неисторична, вечна митска сегашност, која преку ритуали периодично одново се воспоставува. Начинот на кој ова свето време асоцира на Кайрос и покрај тоа што е мерливо, е тоа што тоа време е исполнато со значење. Време кое му дава смисла на Хронос, иако потенцира Тодоровска, ова време не може да се вклопи во малку потесната дефиниција за Кайрос. Со секоја нова година се воспоставува ново, чисто и свето време, и токму поради тоа на новата година и предходат и ја следат бројни ритуали, пости или, например, процесии со маскирање. Предходното време се кинува и се воведува ново време. Сепак, концентрирано, односно каирично време, може да настапи во било кое време поради верата во онтолошката и аксиолошката супериорност на светото, со карактеристика на бесконечна реупотреба и можност да стане сегашност. Регенерацијата на времето е во тесна врска, укажува Тодоровска, со утописките или ухрониските идеи за надминување на историјата, за стремење кон совршенство и спасение, состојби кои не се случуваат во познатото време. Текстот поетот Музата и Хронос, представата за времето во епската песна од Невена Панова, го испитува односот меѓу епската песна, поетот и публиката низ призмата на времето. Овој однос за неа е особено значаен, затоа што може да се увиди сообразување на различни концепти на епската песна од страна на Хомер и на Хесиот. Кај Хесиот вели таа, со оглед на доминацијата на автобиографските аспекти, сведоштвата за лични односи со музите, како и дидактичката природа на неговите стихови, се става повеќе акцент на сегашноста. За разлика од него, кај Хомер пак, отсутството на актуализирачки аспект, како и задржувањето на херојските потфати, акцентот се става на минатото. Секако тврди таа, постојат и други временски специфики кои ги разгледува во продолжение. Кај Хесиот се истакнува божественото вдахновение и поетската насоченост да се зборува за безвременските божествени нешта. Поетот пее за минатото, сегашноста и иднината, но под видот на вечноста, а не под видот на човечката хронологија. За дидактичарот Хесиот е важна хронологијата, но во смисла на она првото, првата причина, началото, изворот. Кај Хомер не постои таков персонализиран однос со музите, како кај Хесиот, иако често на кратки интервали се потенцира Божјото вдахновение на авторот од музите. Иако содржината на Хомеровите стихови повеќе се посветува на веќе реализираната слава во минатото, сепак е особено истакнато излегувањето надвор од времето, надвор действијата на бојното поле, и тоа зависно од публиката, дали тоа Патрокло, Пенелопа или Одисеј. Конкретната историја се менува според собеседникот, кој е секогаш различен, но и според настроението на авторот, па затоа таа е секогаш нова. Затоа е многу важна врската со поетот, кој не само што може да го прослави минатото, но може да гарантира и бесмртност. Тој е автор, исполнител и редактор. И затоа само тој е поврзан со трите временски насоки – минатото, сегашноста и иднината. Употребата на Кайрос во драмската практика на Софокле ја испитува Даниела Тошева. Специфичноста на трагедиите на Софокле во однос на нивната темпоралност е разлогот зашто токму нив Тошева ги разгледува во однос на концептот Кайрос. Таа ја разгледува улогата на Кайрос во структурирањето на драмското дејство, особено во однос на постигнување катастрофе, низ поливалентната семантика на Кайрос. Методолошки, априори таа не го прифаќа инсистирањето на спацијалното и темпоралното значење на Кайрос, имајќи го предвид по широкиот контекст на драмите на Софокле. Од седумте зачувани драми на Софокле, Кайрос, заклучува таа, се јавува во две ситуации – говорни и ситуации на движење и действување. И во двете ситуации авторката си ја поставува задачата да го објасни Кайрос низ четири категории: кога, каде, колкаво, какво. Низ пет примери од говорните ситуации извлечени од трагедиите Трахинки и Антигона, Кайрос може да се преведе како нешто што е кажано на место, на право место во говорот,
служувајќи се со мислењето на Рейс да се преведе како успех. Кајрос во говорот велита укажува на нешто што е кажано во краток временски интервал. И тоа брзо, пригодно, праведно, поставено на вистинско место, нешто кажано на време, со неколку зборови, со глаголите на зборување, кајрос овозможува хронос да ја открие вистината. Во ситуациите на движење и действување пак, кои се во поголем број, кајрос има улога на субјект. Имено, тоа е оној кој поттикнува движење и каде се нагласува темпоралната компонента. Во вистинскиот момент, сега, брзо, без голем рок на траење. Овој клучен момент на действување носи и одредена компонента на балансирање во действувањето, поради што Рейс предлага, а Тошева се согласува, дека за кајрос зборот праведност може да биде соодветен превод. Ова решение Тошева го прифаќа како обш заклучок од поединачни значења, затоа што се содржи и темпоралното значење, но и погодноста да се направи нешто. Имајќи ја предвид природата на драмата, која е полна со акција, убивање, заминување, тогаш кајрос е клучен елемент во драмското разрешување и ослободување. Иконографијата на античките божества на квалитативното време низ неколку книжевни сведоштва ја представува Светлана Кочевска-Стевович во нејзиниот текст. Со цел да се добие појасна представа за кајрос или Окасио, неговиот римски еквивалент, таа врз книжевни сведоштва анализира иконографијата на богот кајрос и божествата што му соодветствуваат во римскиот пантеон. Своите анализи ги заснова на два епиграма, на грчкиот поет Посейди под Пела и на римскиот поет Деким Магнус Авсони, понатаму на опис на Лисиповата статуа на Кайрос на Калистрат и врз една куса басна на римскиот баснописец Фајдар. Во четирите книжевни визуализации на богот на квалитативното време Кайрос, може да се забележат некои иконографски карактеристики што се слични или идентични. Богот Кайрос оди на прсти, што може да се толкува дека времето во што го персонифицира истекува брзо, или дека меѓу луѓето оди тивко и нечуено, укажувајќи дека поволното време не е лесно препознатливо и дека наложува будност и внимателност. Понатаму Кайрос стои на сфаера кај Калистрат или на тркало кај Авсони, симболизирајќи го цикличното време. Имено кајрос е дофатлив само кога кругот на вечноста ќе го довене на доската над линеарното време. Темпус, кај Фајдар, стои врз остар нож, укажувајќи дека животот му е постојано во опасна или критична положба, затоа што неговото брзо одминување представува неминовност, а крилјата и крилатите сандали се символ за брзината со која одминува. Косата на божеството која е врз неговото лице може да служи за луѓето за да можат лесно да го фатат или за да не биде препознаено. Идентификацијата на поволното време не е нешто што се подразбира само по себе. Тоа изискува внимателност и разборитост. Со сечилото или бричот што го носи Кайрос на Посейди се нагласува острината. Прво, поради брзината и второ, поради неговата моќ брзо да доведе промена. Божицата Метаноја е присутна само во поетската слика на Авсони, таа персонификација на каењето, која означува цената што секој треба да ја плати ако го испушти Кайрос, или ако не го искористи неговиот потенцијал. Убавината на божеството, истакната само кај Калистрат, укажува на моќта на Кайрос реалноста да ја промени на подобро, затоа и косата и брадата му се развиорени од зефир, топлиот ветер, кој најавува убаво време. На крајот авторката укажува дека иконографијата на Кайрос и Окасио во ликовната уметност не е идентична на иконографијата на овие божества во книжевноста, па така прикачува и две фотографии и релефи на крајот на текстот како илустрација за ова. Со тркалото на времето до во временското доаѓа Светлана Камчеш. Приказот на концептот за времето во филозофијата Веданта Камчејаш го започнува со сликата на преполниот кјуб, кој е поставен над времето и кој се појавува за нас како различие од облици, символизирајќи бескрајност, сеопфатност, севкупност, од кој подосно се развиваат сите нешта. Космосот и сечокот во времето започнува да постои откако Творецот ќе се разбуди и ќе го испроектира појавниот свет низ движење,
така започнувајќи го денот на Брама, кој трае 4320 милиони години, повторно и повторно замотувајќи и одмотувајќи го кругот на цикличното време. Ваквата динамика на универзумот, представена во космогонијата на Пураните, Камџијаш тврди дека ја потврдува и модерната физика. Концептот за времето се изразува персонификациите на повеќе божества, од кои Камџијаш ги истакнува Јама, смртта, врската со конечноста и Кали, темната божица, дарителка на животот која ги победува злото, незнаењето и илузијата, кај украсена со синџирот черепи, го представува триумфот над смртта. Символичките представи на космичкиот ритам најкарактеристично е представено со скулптурата Шива на Тарџа, космичкиот танц на Шива во центарот на универзумот, на која во огнен круг, кој го символизира цикличното време, во кој универзумот се појавува со сета своја илузија, болка и радост, е прикажан Шива во поза на танц, застанот на едното стапало. Низ анализа на низа детални символики во оваа скулптура, Камџијаш заклучува дека со оваа скулптура се представува танцот на совкупното постоење, космичката илузија, постојаното создавање и разградување на универзумот, каде смртта е во совршен еквилибриум со раѓањето, а исчезнувањето исход на секое настанување. Во секој од временските циклуси постојат поволни и неповолни временски периоди, а во рамки на една човечки замислива маха-југа постојат 4 периоди, еквивалентни на периодите на старогрчкиот Рим за златното доба. Од неумоливиот круг на времето, без голем напор, укажува Камџијаш, може да излеземе само при состојба на длабок сон. Какво стана времето и какво стана мигот, кај Платон и Аристотел, ја истражува Елена Џукеска. Во својот текст таа ги испитува придавките употребени со именките Хронос и Кайрос во делата на Платон и Аристотел, со кои се модифицира нивното значење. Придавките употребени кај вкупно 540 споменување на Хронос и 50 на Кайрос кај Платон, и 1450 пати на Хронос и 130 пати на Кайрос кај Аристотел, Џукеска ги дели во две групи: заменско време, колку време, димензии на времето, несфатливо незабележливо време, одмерено време, сразмерен миг, времето на временскиот тек, границите на времето, возраста на времето и последната, време на лето, време на херои и време на војна. По обсежната и систематична анализа на сите придавски додавки, Џукеска заклучува дека поимот време, дека потребата на придавки не само што е важно средство за поблиско определување на поимот време, туку тие поживо ја опишуваат абстрактната категорија. И покрај тоа што делот синтагмите веќе биле дел од грчкиот лексикон и пред Платон и Аристотел, како например, предходен, подоцнежен, сегашен, минат, иден, краток, долг, малку, многу, стар, нов. Еден дел од нив за прв пат се среќаваат кај нив, како например, деливост, ограченост, ограниченост, конечност, кај Аристотел, умерен, одмерен, сразмерен, кај Платон. И покрај тоа што постои голема разновидност на придавки кои му припишуваат различни својства на времето, сепак најголем дел од нив го определуваат од аспект на квантитетот, колку и колкаво. Со тоа, Џукеска заклучува дека најважната каквост на времето е неговата колкавост, особено што и двата автора го поврзуваат најчесто со аристмос, број, бројност, броење. Времето, нужноста и можноста, или прашањето, има ли место за Хронос и Кайрос во Ештеновите сништа, го поставува Ана Димишковска во својот текст. Со фиктивните описи на Ештеновите сништа кои ги опишува Ален Лајтман во својото белетристичко дело, Димишковска и покрај чистото естетско задоволство од текстот, развива чисто филозофско љубопитство за најзначајните филозофско-логички идеи поврзани со концептот на времето. Иако, како што вели таа, во нив може да се препознат питагорејските, стоичките теории, теориите на Ниче, Окам, Пирс, Прајор и Метагарт за времето, сепак таа се задржува на дистинкцијата на Хронос и Кайрос во овие текстови, иако оваа дистинкција не се среќава на експлицитен начин.
Димишковска го потенцира нешто и новиот сон од 24 април 1905 година, каде се укажува дека постојат две времиња. Првото е круто и метално време. Време кое подсетува на линеарност, безразличност и рамномерност, на идејата за предодреденост и нужност. Време кое Димишковска го асоцира со Хронос. Второто е време кое има природа на живо суштество. Се извива, се лизга низ рацете што сакаат да го уловат како риба и за која е врзана категоријата можност. Тоа е време која таа го асоцира со Кайрос. Првото е универзално време, а второто се разликува од човек до човек и тоа е телесно време. Од мноштвото теми за концептуализирање на вистина во ваквите дистинкции, Димишковска одбира да се задржи на врската на Кайрос со телесноста и за взаимниот однос на двете времиња. Првата тема ја навестува и значењето на Кайрос во Хомеровата Илијада, виталното, смртното и ранливо место во телото. Нашата мој за кайротично действување е суштинско поврзана со фактот дека сме телесни суштества, дека сме минливи и дека сме смртни. Но и самото наше тело како целина е нашиот кайрос, нашето уникатно место и време, виталната и ранлива екзистенцијална точка, која Хронос незаситно ја голта. За втората тема Димишковска е протикната од изнавата на Лајтман. Цитирам. Обете времиња се вистините, но нивните вистини не се исти. Таму каде што се сретнуваат, владае очајање. Затворен цитат. Кайрос останува заробен во Хронос, телесното во механичкото време, во реалноста неминовно споени, понекогаш збунувачки до очај. Хронос, кој владае со хоризонталата, останува стабилен и ремномарен, а Кайрос, со својата динамичка вертикала, може да не воздигне до најдоброто и најбавото од самите нас. Слажен Аристик Горгиев ја прави релацијата време и илуминација во контекст на Августиновата филозофија. Таа укажува дека овие два поима во Августиновата филозофија се разгледуваат надвоено, но низ метафизичката категорија вечност тие може да се поврзат. Во однос на времето, Августин говори од две перспективи, теолошка и антрополошка. Од теолошката перспектива, на времето му е даден обективен карактер и улога таквото створено време да го врати во светот на вечност. Тоа во себе го содржи хоризонтот на идниот век, есхатолошката перспектива на спасанието. Но од антрополошка перспектива, времето и Бог се во спротивност со оглед на тоа што времето е директно поврзано со промената, иако е тешко да се анализира како сетилна категорија. Интуитивно знаеме што е време, но објаснувањето на времето само по себе е загадка. Секоја димензија на времето се открива само во душата, а не објективно во времето, и тоа како оживување на минатото и навестување на иднината, добивајќи таинствена и мистичка димензија. Времето е протежност низ внатрешност, низ свеста, затоа што тоа не може да се раздвие од душата и незидната екзистенција. А и самата душа е подеднакво загадка како и времето. Не се исцрпува во сегашноста, туку се протега во бесконечноста. Единствената свесна можност за интервенција на некоја временска димензија е влијанието врз иднината преку спознанието на гревот и покаянието, со што оваа метафизичка расправа добила аксиолошка етичка обоеност. Одговорот за тоа како човекот преку времето може да се приближи до вечноста, Августин ја дава преку неговата теорија на познанието, односно теоријата за илуминација. Илуминативното знаење се јавува изненадно и представува искуство на неподелена стварност и јасност, момент на увид која го трансцендира интелектуалното мислење и го прекинува ланецот на временскиот низ, момент во кој времето застанува. Тогаш во конечноста се случува вечноста, констатира авторката. Марија Тодороска го испитува Хронос и Кайрос низ валентниот поем на вистината кај Фуко и Бадју. Односно, постструктуралистичкото сваќање за времето кој овие два автора низ категоријата вистина како поем на новиот субјект. Овие автори, Фуко и Бадју, тврди авторката, се представници на концептот за исполнето време. Како што таа вели, во постструктурализмот станува збржа шашливо, мултифокално време, време на тапцисата на секакво течење, кое што депривирано од субјективација е само празен простор.
Фокуса залага за анихилирање на антемпоралната константа, која преовладува во сите истории, сезнаењето, чадор на вистината, кој станува и релевантен во однос на кратката вистина на поединецот. Хронос вистината е инсталирање на систем на правила за доминација, кои се менуваат едни со други. Вистина која има цел да ги систематизира сите идни практики на однесување, канализирање на присилата во правила, а со тој и укинување на времето како скок или престап во настаните. Покорноста, униформноста и предвидливоста го претвораат субјектот во тело на бесформна глина. Кайрос моментот на вистината е неповторливоста на настанот. Безстрашниот говор, вистината без тактизирање, вистината на безстрашниот говор. Тоа не е само епистемолошко пресвртување, туку и временско. Тоа е вистина на променетиот тек, пукнатина наспроти дискурс. За бодјупак, за ситеността на хронос вистината, која има само во еден вид, а тоа е знаењето, треба да биде заменето со кайрос, кайрос генерирачка мултипликативност, која, како што вели Тодоровска, не е илуминација, туку процес, настан, акт, продукција. Бесконечноста има само момент на инвенција, вистинскиот момент на мртвото време. За Бадју, во него е вклучена милитантноста, вербата, вечноста, љубовта, неповторливост што го надминува времето. Вистината, како кайрос, не е хронолошка, туку полиморфна. Од аспект на филозофијата на науката, Мартин Поповски го концептуализира хронос и кайрос во неговиот текст «Стрелата на времето со која хронос го проводе кайрос». Античката дистинкција на времето на хронос и кайрос, според Поповски, може да послужи за филозофско промислување на природата на времето, иако на прв поглед поимот за времето во современата физика се однесува само на хронос, а не и на кайрос, став кој тој сака да го побие. Како референтна теорија од современата теориска физика која се обидува да ги поврзе законите на природата и насоката на времето, од минато кон идно, Поповски ја зема теоријата наречена термодинамичка стрела на времето. Според оваа теорија, степенот на насреденост секогаш се зголемува со текот на времето, односно времето тече во насока на зголемување на ентропијата, односно времето се дефинира со зголемување на степенот на насреденост на универзумот. Покрај термодинамичката, во текстот го се обработуваат и космолошката стрела, имено насоката на времето е насоката на ширењето на универзумот по големата експлозија, и психолошката стрела на времето, насоката во која ние чувствуваме дека времето минува. Споредувајќи ги термодинамичката и космолошката стрела, Поповски заклучува дека клучот на насоката на времето го држи ентропијата, а не космолошкиот принцип на стрелата на времето, сумирајќи дека според современата теориска физика, ентропијата е вистинскиот хронос. Но, значени импликации за односот хронос кайрос носи споредбата на термодинамичката со психолошката стрела. Од антрополошка перспектива, времето се перципира во насока на зголемување на ентропијата, па така тие се преклопуваат. Но уште позначен аспект е тоа што термодинамичката стрела представува предуслов да постои психолошката стрела, имајќи предвид дека живите суштества функционираат низ принципот на зголемување на ентропијата. Земајќи го кайрос како принцип на хармонија, ред, среденост, смисла и како чисто човечка димензија сватена како погодно за извршување соодветна човечка акција, меѓутоа и заклучокот дека термодинамичката стрела, хронос, е необходна за постоење на интелигентни суштества, се увидува дека хронос е услов за постоење на кайрос. Хронос истовремено и го уништува кайрос, земајќи предвид дека среденост и хармонијата, карактеристични за кайрос, исчезнуваат со зголемување на ентропијата. Хронос, вели тој, е и мајка и маќа на кайрос. Ентропијата е стрелата на времето со која хронос го прободува кайрос. Симо Георгиев зборува за концептот на времето од позициите на диалектичкиот материализам. Од аспект на диалектичкиот материализам, како што истакнува тој, времето се сврзува со категоријата материја и, како што интерпретира, само таму каде што има материја може да постои време. Ваквата концепција тргнува од поимот за простор во физиката, по-конкретно од елементарната физичка честичка атомот.
Периодот за совладувањето на растојанијата од едно до друго место во рамки на атомот, колку и да се мали, се нарекува време. Оттука дефиницијата за времето гласи: времето е последица на функционирањето на материјата. Вториот аспект поврзан со времето, како и Георгиев ја истакнува во својот текст, е вештачката интелигенција како основа за условно замрзнување на времето. И тука, како што потенцира авторот, постои, иако фигуративно, поврзаност на времето со материјата, имајќи ги предвид материјалните технички предмети во кои времето се замрзнува, почнувајќи од Гутенберговата машина до современите CD и USB. Овие обиди за замрзнување на времето е манифестација на една човечка тенденција за забавување на биолошкиот процес на старењето. Но Георгија се запрашува, дали општото цивилизацијско ниво на Homo sapiens е подготвено за следниот диалектички скок на материјата. Целта на овој текст, како што наведува тој, е да се фрли ракавица кон младите умови, од иднината да ја потврдат и надградат тезата дека нематериалниот појавен облик на индивидуалното чувство за време може да се поврза со материјата. Предпоследниот текст, Платоновиот концепт за времето, возвишена потрага по откровението на вечноста или борба против илузијата на времето, го подпишува Душица Чокич. Каков онтолошки статус има времето во Платоновата филозофија, имајќи го предвид онтолошкиот паралелизам на светот на нетрајната и несовршена екзистенција и светот на вечните и непроменливи вистини, се прашува Чокич во својот текст. Таа ја застапува тезата дека метафорите на времето се илузија и дека во суштина времето и просторот како феномени се мистерија за апостериорните граници на природните науки. Платоновата филозофија ја зема како пример за острата борба против ваквата илузија, врвејќи смело во потрагата по непроменливата вечност. Во материјалната реалност, Платон го гледа времето како збир од мерливи инстант величини на човековата свест, но на духовно ниво, тие се откровение на вечноста недофатлива за човековиот ум и свест. Согледувањето на ваквата состојба, според авторката, отвора поширока антрополошка перспектива, можност за исцелување на човековиот дух. Доколку се промени перспективата на духот и човекот се ослободи од најсладкиот мит за напредокот конструиран од разумот, ќе се создаде нова визија во која слободата се разбира како борба на духот против вештачката конструкција на студениот разум, технолошкиот и културолошкиот ум, за кого промената е само праволиниски цивилизацијски напредок. Вистинскиот развиток на духовниот потенцијал е само пренесувањето на сепството во модусот на атемпоралност. Мостот кој ги поврзува времето и вечноста е Платоновата идеја за убавината, преку која човекот станува бесмртен, преку способноста да сознава добродетели. А и самата Платонова поетска филозофија е обид за бегство од променливиот свет на тривиалната екзистенција. Во последниот текст на зборникот, Лидија Ковачева ја анализира синхронизацијата на античките со современите календари. Таа тргнува од тезата дека, како и денес, така и во античкото раздобје, календарот бил неиздоставен дел од животот на секој поединец, концептуализирајќи го и одмислувајќи ги важните настани во човековиот живот, од неговото раѓање до неговата смрт. Токму поради тоа што годишните календарски циклуси го отвораат прозорецот кон менталитетот на корисниците на тие календари, Ковачева се занимава со нив и особено се интересира за синхронизацијата на античките со современите календари. Првата синхронизација на календарите се случува со синхронизацијата на старогрчката и римската култура воопшто. Прво од страна на Непот, кој не успел да оствари компактна корелација меѓу атичкиот метонскиот 19 годишен пристапен циклус со римскиот. Соодветна корелација остварил Атик, кој го искористил атичкиот државен календар, спојувајќи ги имињата на римските конзули со имињата на архонтите кои управувале со Атина. Најдобар преглед за децималната поделба во римскиот календар направил Овиди, кој го поистоветил бројот на месеците со циклусот на животот и смртта, изразен преку потребното време мајката да го репродуцира својот плод и потребното време за жалење на вдовицата, по 10 месеци.
Со тоа анализира Ковачева. Се прикажува политичката интерпретација на календарот како орудие за социјална контрола и трансформација. Додавањето на два месеца на почетокот од годината е направено од Нума Помпили, со што календарот веќе добива 12 месеци. Напуштањето на лунарниот, консоларен календар, го прави астрономот Сосиген по наредба на Јули Кајзар, создавајќи го јулијанскиот календар, кој во 1582 година ќе биде заменат со Грегоријанскиот календар, со кој попрецизно ќе можат да се пресметуваат деновите за одржување на големите црковни празници. Во Македонија пак, до половината на минатиот век можело да се забележи употреба на три календари. Јулијанскиот од Македонската православна црква, како што и денес, Грегоријанскиот календар за граѓанска употреба, како што и денес, и Македонскиот народен календар до почетокот на 20. век како единствено средство, а до средината на минатиот век и за други сегменти од животот. Без претензија да направам синтеза на трудовите, ниту пак да правам некакви заклучни согледби за темата. Дозволете ми да споделам со вас теми кои според мене и покрај полидимензионалноста на темата се привлекуваат доминантно низ текстовите. И покрај тоа што секој автор од своја перспектива пристапил кон проблемот на времето, неизбежно се преплетуваат неколку теми во проблематизирањето на античките концепти за времето. Од една страна, постои преводниот проблем како да се донесе смислата на хронос и кайрос во македонскиот јазичен контекст. Хронос е квантитативното, општото, универзално, линеарно време, времето на часовниците и календарите. Времето што може да се измари и представи преку рокови, периоди и интервали. Во однос на преводите, нема голема дилема за хронос. Време и период е македонскиот соодветник за овој термин. Проблемот се јавува кај терминот кайрос. И затоа постои поливалентност и описност во преводните решенија. Кайрос е посебното или уникатното време. Време што може да се одреди според содржините со кои може да се исполни. Квалитативно време, кој упатува на сразмерност, соодветност, соодветна мера, должина, погодност, прикладност, згоден или совршен миг, пригода, одлучувачки, решавачки, критичен, пресуден миг, добар, вистински час, благовременост, навременост, можност за нешто, уместност, оптимално действување, успех, кај Хомер и дел од телото, особено подложен на повреди, каде што ударот може да биде смртоносен. Тешко, опасно време, созреаност, меѓутоа на виното, а може и во некој контекст да се преведе и справедност. Од друга страна, хронос и кайрос отвараат мноштво филозофски проблеми. Од прашањата за природата на времето може да се сретнеме. Дали кайрос е поврзан со телесната димензија? Која е насоката на движењето на времето? Во каква корелација се времето и материјата? Од прашањата пак што се обидуваат да ја воспостават временската паралела на антрополошкото и трансцендентното, односно потрагата на вечното во конечното, ги сретнуваме. Како да се вреднуваат минливите феномени, смртта, злото, незнаењето, илузијата под видот на вечноста? Како да се реактуализира светото во профаното време? Дали може да се дофати бесконечноста во конечноста? Како да се достигне златното доба и да се заслужи рајот? Дали времето е илузија? Дали времето се состои во броењето или доживувањето? Кој е мерач на времето, сетилата или душата? Како субјективното време може да се сообрази со објективното? Во каква релација се времето и вистината? Како да се застане времето? Каков човеков потенцијал е потребен за да се идентификува кајричното време? Како да се трансцендира времето, преку сонот или преку уметноста? И уште многу други прашања. И му оставам нивните читатели да си најдат во зборникот соодветна инспиративна тема за времето. А со издавањето на зборникот, времето на текстовите е продолжено, но не во вечноста, туку барем додека има некој кој да ги чита. Зборникот е пример за актуелноста, не само на овој, туку воопшто на античките филозофски концепти. Поради примери како овој, а во последно време се почесто видувам многу повеќе вакви примери,
доаѓам до еден помалку песимистички заклучок за денешниот човек. Дека кулминацијата на човековата мисла се случила во антиката. Ѕиркањето во антиката не е само инспирација за решавање на денешните филозофски проблеми, како што многу често можеме да чуеме во академската реторика, особено кај аисторичните аналитички насочени автори. Ѕиркањето во антиката е подсетување за изворните филозофски проблеми, подсетување за да не заборавиме до каде сме стасале. Затоа, драги пријатели, ние имаме уште многу за што да се зборуваме. А тоа време секогаш ќе биде убаво поминато време. Ви благодарам. Јасмина Поповска, јас на вистина си го поминав убаво ово време, се надевам на вие и благодарам за вака сериозното промовирање на текстовите и за убавиот заклучок и за новиот збор и речност. И би сакала да се заблагодарам исто така на редакцијскиот отбор, тоа се Ана Денишковска, Елена Джукевска, Марија Чичева Алексич, Јасмина Поповска, Милан Джорджевич, Даниела Тошева и Лјупчо Митковски. И особено сакам да му се заблагодарам на Лјупчо Митковски, тој е председателот на Филозофското друштво, затоа што тој, како што му кажав и пред малку, е MC, Master of Ceremony. Значи, тој го држеше во конци целиот процес. И благодарение на него, еве, излезе и вториот наш зборник. Се надевам дека идната година ќе се гледаме за третиот зборник. И благодарам уште еднаш и имајте убава вечер.